Утре се играат натпреварите од 18-тото коло во најсилното фудбалско првенство во Македонија. Штипска Брегалница ќе ја има улогата на домаќина, како гостин во Кочани ќе допатува екипата на Ренова. По досегашните 17 кола, Ренова се наоѓа на шестата позиција на табелата со 20 бодови зад своето име. Само четири повеќе од Брегалница, која има 16 и е на осмата позиција на табелата. Натпреварот ќе се одигра со почеток во 13 часот на градскиот стадион во Кочани. Еве ги останатите парови. Царев Двор Турново. Вреди да се напомене дека резултатот од овој натпревар е од големо значење за Брегалница. Металург Скопје Работнички, Шкендија е домаќин на Шкупи и лидерот Вардар е домаќин на Силекс. Во меѓувреме, селекторот на А репрезентацијата на Македонија, Игор Ангеловски, го објави списокот на фудбалери кои ќе настапат за селекцијата составена од домашни фудбалери, а во него се најде и штипјанецот Бобан Николов, кој е член на фудбалскиот клуб Вардар, додека во селекцијата на странци во Првата македонска фудбалска лига се најде и дефанзивецот на Брегалница Никола Тонев. Селекторот Ангеловски ќе смета на играчите за натпреварот на 12 декември, кој ќе се игра на тренинг центарот Петар Милошевски. Меѓутоа, ова не се единствените добри вести за Брегалница и за Штип. Младата фудбалска репрезентација на Македонија од 10 до 14 декември ќе се подготвува во заеднички камп. Меѓу повиканите фудбалери е и младиот фудбалер на Брегалница Стефан Коцев.